Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е реагирано на однесувањето на советниците од опозицијата. Од ВМРО ДПМН е велат дека продолжува политиката на Социјалдемократскиот сојуз за блокада, обструирање и кочење на работата на институциите. Доказ за тоа биле 11 мината советници од СДСМ и нивната коалиција, кои покажале дрскост и ароганција на вчерашната седница. Ги игнорирале сите дискусии и гласања во однос на дневниот ред. Криејќи се зад наводниот правен параван во кој глумат така наречени борци за слобода, советниците на Социјалдемократскиот сојуз крајно безобразно им свртеа грб на велешани. 11 мина членови на Советот од опозицијата останаа неми и незаинтересирани за дискусиите и гласањето на точките од дневниот ред на седницата на Советот. Точките за управување со отпад на електрична и електронска опрема од домаќинствата на територијата на Општина Велес, планот за заштита и спасување од природни непогоди и други несреки, Програмата за енергетска ефикасност за период од 2016 до 2018 година и други битни расправи. Советниците од СДСМ не покажале интерес ниту за да постават советнички прашања. Прилика се откажувам од правото да поставам советнички прашања, зошто пишува на мојата мајчка. Со ова велат од ВМРО ДПМН е повторно ги изневериле граѓаните и нивните потреби за решавање на актуелни проблеми. Според власта, за советниците од СДСМ поважно било да се исполни, како што велат, нарачката на нивното партиско раководство во Советот да глумат нем театар, отколку да работат во корист на граѓаните. Наместо да му служат на народот, советниците на Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата станаа слуги на криминалците Заев, Верушевски и Чаушов. Наместо сервис на граѓаните, тие одлучија да бидат сервилни послушници на деструктивните сценарија на Сорос и СДСМ. Очигледно, советниците на Социјалдемократскиот сојуз избраа да бидат советници само на својата партија, но не и на граѓаните. Повеќе од јасно е дека вчерашната представа на Социјалдемократскиот сојуз во Советот е само дел од сценариото во кое гледаме. А тоа е преку физички напади, палење и уништување на споменов бележба, криминалецот Зорен Заев да избега од соочување со граѓаните. Обструкциите и театрите на СДСМ, велат од ВМРО ДПМН, немало да ја спречат локалната власт да продолжи со остварување на програмските определби и исполнувањето на дадените ветувања пред граѓаните.